Апсолутно дека човечкиот фактор е клуч, не само за во животот, него и за било кој бизнис, без разлика дали и на која фаза се наоѓа, дали на почетокот или на залезот. Доста долго време во минатото се обрнуваше внимание на капиталот на сопствениците, се внимаваше на машините, на алатите, на опремата, што значи дека минатиот период го означи индустријата. Она што прави во почетокот, односно во ова современо време, бара итекако, нели, да се работи на човечкиот потенцијал кој што е занемарен. Самиот притисок на масовни флуктуации во компаниите, самиот притисок на одлив, на масовниот одлив, нели, на умовите, на паметните умови, нели, од страна на големите компании, светски компании, извозот, нели, на мозоци во Европа, прави притисок на нашите бизнисмени, не само во Македонија, но во целокупното окружување, а тоа значи дека бизнисмените имаат една огромна задача пред себе, а тоа е како да го откријат првенствено, би рекол, својот потенцијал, затоа што и они од секојдневни обврски не внимаваат за нивниот потенцијал, не се едуцираат, односно гасат пожари наместо да водат бизнис, како што постојано ги поттикнуваме да размислуваат. И она што е најбитно е, препознавајќи го својот потенцијал, да успеат да го откријат потенцијалот кај своите вработени, затоа што само вработените се клучот во една организација. Вака, познато е, нели, за нас и за нашава компанија дека ние во принцип сакаме да иновираме и желни сме да иновираме и побудата од таму да направиме нешто ново и нешто интересно за нашиот град, од таму покрена целата иницијатива, спојката со господинот Кочовски. Идејата да ја подкренеме свеста кај нашиот бизнис сектор и да го дигнеме бизнис интелектот на некое повисоко ниво, не поведе едноставно да ја спонзорираме оваа работилница и да на нашите бизнис партнери им овозможиме една четиричасовна едукативна сесија, каде што тие може да научат многу нови техники за новите и модерни начини на водење бизнис.